На прегодна свеченост во Виница беше промовирана монографијата посветена на 70 годишнината од постоењето на библиотеката Ванчо Праке, формирана пролетта 1946 година. Промотор беше Вилма Јованова, виш библиотекар во Штипската библиотека Гоце Делчев. Навистина ми беше чест денес да ја промовирам оваа многу значајна монографија, една огромна вредност која сведочи за 70 години постоење на библиотеката и библиотекарството овде во Виница, во која што се архивски дадени информации и податоци за културата, писменоста, за многу векови пред нашата ера, каде што народите кои што живееле во овие простори твореле најпрвин преку виничките теракоти, а потоа и во самите цркви каде што се препишувале, пишувале книгите, го продолжиле своето дело и постојано работеле на описменување на македонскиот народ. Оваа монографија е многу значајна и е прва и единствена за оваа библиотека и верувам во иднина ќе биде еден водич на идните генерации кои што во ова поново време ќе евидентираат и ќе сведочат за тоа што се случува и еден ден ќе биде инспирација за другите да пишуваат за ова време во кое што библиотеката работи. Инаку библиотеката работи на автоматизација, библиотекарите се добро обучени, имаат прекрасен кадар, напредува секоја година се повеќе со повеќе книги и повеќе изданија, но најбитно од тоа е што обслужува се повеќе и повеќе корисници, а нашата цел е да излеземе во пресрет на корисниците. Автор на монографијата е Стојка Стојменова, печатена е на 73 страници. Издавач е библиотеката Ванчо Праке, а е печатена во тираж од 110 примероци во печатницата Европа 92. Според Јованова, монографијата ќе им послужи на идните генерации за научни истражувања во областа на библиотекарството во Виничкиот крај.